Жителите на село Блатец Виничко цврсто стојат на ставот против изградба на мини хидроцентрала на река Блатишница. Како што велат, оваа река живот значи и нема да дозволат да биде ставена во цевка. Два дена храбро се спротиставија на одлуката дека треба да се гради мини хидроцентрала на оваа река. Како што посочија и претходно, водотекот им е клучен за живот и опстанок во селото. Порачаа дека без реката во Блатец нема што да бараат и дека би биле принудени да се иселат доколку проектот продолжи. Се наоѓаме веќе втор ден пред блокадата за изградба на хидроцентралата и како што можете да видите дека населението на Блатец е цврсто застанато зад стопирањето на градбата на оваа хидроцентрала. Значи, доколку некој се уште се двоумеше дека народот се уште има размислува дали треба или не, ова е најдобар доказ дека народот и граѓаните на Блатец цврсто стојат против одлуката, тоест против изградбата на оваа хидроцентрала и цврсто се решени да се борат до крај, до крајно одземање на концесијата од страна на владата. Жителите едногласно потврдија дека блокадите ќе бидат се почести, се додека не се откаже изградбата на мини хидроцентралата на оваа река. Ваквите собирања од сега па натаму ќе бидат повеќе актуелни и почести, за да ги натераме сите релевантни фактори кои што имаат моќ и сила да ја поништат оваа концесија и на крај да ни го олеснат нашиот живот, кој што со градбата или со дозволата за градбата на оваа централа е доведен во прашање. Во повеќе пати на давање на изјави за медиумите сме ги кажале сите штетни последици од оваа градба. Овде нема да споменувам, туку само ќе кажеме дека ние уште еднаш цврсто стоиме и се додека не се поништи оваа концесија од страна на владата, ние ќе ги стопираме сите активности на концесионерот. Така е. Ова не е прв пат да има протести и блокади во селото. Жителите со месеци алармираат оти не сакаат изградба на хидроцентрала на река Блатешница.